Во групата на големи села во општина Куманово спаѓа и село Табановце. Нема точни податоци од кога постои ова село, меѓутоа се знае дека постои од многу одамна. Низ селото поминува патот Куманово-Врање-Београд, а од 1962 година поминува и автопатот Братство-Единство Скопје-Београд. Тука поминува и железничката пруга Скопје-Куманово-Београд, што значи Табановце е значајно сообраќајно место. Сите патишта од Куманово кон Београд поминуваат низ Табановце. За време на турското владење, овој пат го обезбедувале дервенџи, за да можат слободно да поминуваат трговците со коњи, коли и камили. За возврат, тие од турските власти добивале одредени бенефиции и ден денеска едно место во Табановце се вика Дервенче. Тоа се пироќанци кои си имаат доселено од пиротскиот крај, кои сега живеат во Дервенче. Табановце всушност представува центар на околните села. Кон Табановце гравитираат Сушево и Петровец, Сопот, Карабичане, Четирце, Горно Коњере, а во еден подолг период се и Ваксинце, Лојане и Стража. Село Табановце се наоѓа на северниот дел на територија на општина Куманово, чие земјиште граничи со Србија и Црнагора. Табановце е од големо значење за српската заедница во Република Македонија, каде србите се мнозинско население во селото. Исто така, селото е познато по истоимениот граничен премин на границата со Србија, премин Прешево. Селото е рамничарско и се наоѓа на надморска височина од 390 метри. Локалната клима е континентална со слабо влијание на егејските топли лета. Од градот е оддалечено 10 километри. Земјиштето зазема простор од 14,9 километри квадратни. На него доминира обработливо земјиште со површина од 1260 хектари. Па поради тоа селото има стопанска функција. Во ова село работи основното училиште Браќа Рибар, една од најуредените основни училишта во Кумановскиот крај, здравствена амбуланта, пошта, месна канцеларија, ветеринарна станица, млин, повеќе продавници, млекари, услужни објекти. Покрај Табановце водат две главни сообраќајни врски – железничка пруга Скопје-Куманово-Београд и нафтопатот Београд-Скопје. Жителите на Табановце се снабдуваат со вода од многобројните бунари и одредени извори. Најчести извори од кои се снабдувале со вода се Дервенче, Јазбина, Голема Падина, Киселица и Ѓумка. Деловите во табанечките области се нарекуваат Киселица, Сопотски дол или Аличкова мала, а сега се Полиња и две доселенички куќи наречени Катунци. Табановце се состои од неколку помали населби или мала. Тие се наоѓаат на места каде се најповолни условите за економско искористување на обработливото земјиште. Табановце во 1972 година имаше околу 190 домаќинства, од 2002 имало 850 жители, а денеска селото брои околу 1000 жители. Село Табановце се наоѓа на крајниот северен дел од Република Македонија, на самата гранична линија со соседна Република Србија. Оваа село, според катастарски општини, катастарска општина се подразбира каде се наоѓаат нивите, обработливи и необработливи земјоделски површини, се граничи со 8 села од околу него. Сега, на крајен
исток се граничи со двете села, тоа се Карабичане и Четирце. На крајен југ од селото Табановце се наоѓа селото Горно Којнаре. На југо-запад се наоѓа селото Речица. На запад се наоѓа двете села Ваксинце и Лојане, а на север се наоѓа едно село кое се наоѓа во македонската територија, тоа е Сопот, а второ село се наоѓа северозападно од селото Табановце, кое се наоѓа на територија на Република Србија, а тоа е селото Миратовац. Географската положба на селото Табановце е следна. Селото Табановце се наоѓа во котлината во Кумановската котлина, поточно во северен дел од Кумановската котлина, и тоа село е обиколено во однос на останати села, заедно со останати села, со двете стари грамадни планини. Тоа се планината Руен од исток и планината Скопска Црна Гора од запад. Има одлична географска положба, затоа што низ него поминува двата главни европски патишта, и тоа е патен и железнички правец, а тоа е коридор 10 и Е75. Селото Табановце, според морфологија и изгледот врз основа на типизација на селата, припаѓа под разбиен тип на селото. А тоа се подразбира дека во него има 6 мали, тоа се помалите делови од селото, кои меѓу себе се оделени со земјоделски, шумски и останат простор. А тие 6 мали се, едната е Старчани, втората е Бузлина Мала, третата е Центар, четвртата е Чифлик или Чивлик, петата е Сланиште и шестата е Мало Воиновиќи. Сега, географската положба исто така е поволна, затоа што тука уште еднаш кога ќе нагласам дека проаѓа главниот пат е коридор 10 или Е75, и тој навлегува од територија на Србија и оди кон југ во територија на Грција и така натаму. Сега, селото Табановце е оддалечено и се наоѓа на половина пат, односно по 10 километри помеѓу двата града. Тоа е градот Куманово во Република Македонија и градот Прешево на територија на Република Србија. Средната надморска височина на селото Табановце изнесува 390 метри надморска височина според ниво на Светското море, а пак површината на село Табановце изнесува 14,9 километри квадратни. После Маричката и Косовската битка, и Табановце потпаднало под влијание на турска власт. Според некои кажувања наведено е дека по освојувањето на Кумановската област од страна на турците, Табановце некој период било погранично место. Поради одбрана, турците во него ископале многу ровови. Некои биле препознатливи до неодамна во малото Сланиште, кое се наоѓа западно од железничката станица Табановце. Уште пред доаѓањето на турците во времето на турското владение и подоцна се случувале иселувања до овие краеви во други краеви на Србија и Македонија, каде од нив подоцна настанале села и градови. На тој начин настанале и селата Селиште, Трговиште, Трница, Педалиште, Гарина, Велика Падина, Аличкова Мала и други. Од овие иселеници било каде да заминат, таа населба и ден денес го носи неговото име. Во првиот период на турското владење, покрај христијаните во Табановце се имаат населено и вистинските турци. За нивните потреби се изграделе убави џамии и амани, купатила. Дел од срушината џамија и денеска постои, североисточно од железничката станица Табановце покрај реката Бањка. Дедо Стратимир, како најстар жител на селото, ни раскажа за потеклото на Табановце. Ја ќе кажем многу, а укратко. Мој татко е бил овде на фронт
kad se ratovalo 12 godine. I ovde u Tabanovce je dođe na vodu, za vodu. I rekla je, ako ostanem živ, će kupim ovde od Turčina. I poslužila ga sreća, posle 8 godine rat, ostane živ i 24. godine dojde ovde i kupi od Turčina. A u selu je imalo 2-30 kuće pravoslavne. Ovo drugo su bile Turci, ali sve iz Karaša. Drugo, posle Prvi svjetski rat dojdoše Piroćanci ovde, mi smo Piroćanci. Ta 10 kuće kupiše. Posle Drugi svjetski rat, pa dojdoše od Nerava, između Krivu Palanku i Trgovište, tu se doseliše 20 familije i povišiše ga selo. A ovde u Čivlak naš, samo 2 kuće su bile pravoslavne. Posle se iskupiše ljudi i bi namo poviše. Во Табановце има значаен број на различни антики со карактеристични наслови. Тие податоци зборуваат дека оваа населба постои од многу одамна. Во книгата Турски документи за историјата на македонскиот народ постои опширен пописен документ за Ќустендилскиот Санџак во 16 век, односно том 5, книга 2, Скопје 1980 година, каде Табановце не е регистрирано. Дека ова населба постои од многу одамна, според народните обичаи и народните предскажувања, упатува и една црква. Таа се наоѓа на западниот дел, веднаш покрај малото Чивлук. Истата постоела во 1935 година, кога на нејзиното место беше изградена денешната црква Света Петка или Параскева, која е реновирана во 80-тите години на 20 век. Свештеникот Венцо ни раскажа за постоењето на црквата. Јас сум свештеник Венцо Јовановски, парокски свештеник во црква Света Петка, село Табановце. Црквата по кажување на дедо Страте во 33 година по минатиот век е обновена по иницијатива на тогашниот учител Стеван Мавричиќ, каде што со децата доаѓале тука на цветници, на празникот, носеле гранки, врбови и по негова иницијатива селото се ангажирало и ја обновиле црквата. Така што со времето, како што поминало, во 88 година започнато, постоечката црква е срушена од темел до темел и изградена во сегашна форма. А во 1889 година осветена од тогашно надлежен архиерей Плошко-Кумановски господин Кирил. Ова година успеавме фасадата да ја обновиме, така што во сегашна форма изгледа како што била и порано така фасадата. Црквата е осветена на празникот Петковден и тогаш е селска слава на селото, така и што летниот Свети Никола 22 мај е празник за селото, за плодородна година, се прави литија, има 5 крстови околу селото и посетуваме, одиме масовно со трактори и се читат молитви за плодородна година и потоа се доаѓа одека пред црквата, пред дворот има крст кај што е посветен Свети Никола и тука правиме молебен за плодородна година.
Долж патот низ Табановце забележавме убава куќа со цвеќе, насади, родни дрвја. Тоа беше куќата на дедо Боро, еден од постарите жители на селото. На влезот од неговата куќа забележав старец како излегува на бастун со ведар поглед и блага насмевка од кој брчките на неговото лице ми кажуваа дека годините поминати на село носат многу различни приказни. Го прашавме дедо Боро и неговата сопруга да ни ја раскаже неговата животна приказна, а тој се насмеа, не покани да седнеме и почна да раскажува. Порано се живело као млад, док сме били деца, докато тоа едно друго, живееле сме другше. Имало е повише свет, повише млад свет у село. А сега млад свет у село нема. Биле со игранки, имале сме забави, имале сме те свадбе, те едно, те друго, и тако сме се видувале почесто, имале сме живот со село. А сега, например, ако биде свадба у комшије, ми не може да дознаемо. Не може да знаем. Млад свет нема, старо станало, младо не станало, не стигнало, кој куде видело, отишло. Например, јас сам останаја со жено овдека, на толико имање, на толико представимо површину и земју и богатство, ако смем да се пофалим, било затечено, не сум ја тој све зарадија, него сум затекал. А сега сум останала само ја и жена, а на куќу, на моје село, на мој топрак не сака да се врати никој. Зашто? Нема рачун да работи. Не води држава рачун од земјорадника и од селјака. Ниједен земјорадник нема сигурност да произведе и да продаде. Нити смее да се ограничи на башчеванство, нити смее да се ограничи на сточарство, нити смее да се ограничи на производње на жито. Например, еве га конкретно куде мене. Ја располагам со 13 хектара земју, површину. Од тоа имам 8 хектара под плук ораницу. Прошлу годину имам 20.000 кила пченицу. Пуни амбар, ако ви интересира може да погледнете, пуни амбар никој неće да го узне. Јавља се, тие некои диви накупци, дава ми 9 динара. А замислите, мене ми треба 28.000 динара ми треба да уложим у хектар, па после да добием 28.000 да ги вратим. Или да ги вратат тие 28.000, или да ми се роди преко 3.000 кила хектар. Еден хектар од тие 8 хектара мене да ми подбаци. Еден хектар да ми подбаци, да загубу, као што се загубија прошлу годину, јас сум загубија све. И Кажете... ми остане само негде, ако ми се роди 3 тона по хектар, ќе ми остане 200 кила пшеница по хектар. Ништо друго. Кажете ми го тој живот порано, значи сте имале игранки, сте се дружеле, имало повеќе млади, како се запознавте еве со вашата сопруга? Ме интересира таа традиција. Видите, со мој сопруг сум се запознале овако на игранки селски, со бори тие што су биле едно од друго, и на тој се таму запознаем. А претходно имало и тој. Значи, некој од постари луѓе ќе појде мајка со мене. И мајка њојна со њума. Мајка њома со њума. И сестра и едно и друго. И ќе гледа. Значи, овај девојка одговара за овога момка. А овај девојка одговара за тога. Тај девојка одговара за тога. И тако тој испадне да се гледа. И многу поубаво е било. Зашто? Јас сам питаја за моју госпоđo, невеста, ја бабу још не сум го рекна и не мисли да го викам баба, затоа што неќе да ми кува каф. Имам парауници, баба си баба. Да, не е баба, не, невеста е за мене. И тако е тој било. И значи, одговара еден за друго. Тоа се вика намерство било. И помалку разводи бракове имало. Зошто? Да. А сега, да. А зошто помалку разводи? Што е причината? Причина е тој било што јас сум гледаја, представимо да бидам оно домаќинско куќо, а она е гледала да бидам домаќен.
товар поседне, товар, sve jedno drugo, i za to je bilo. A сега sretni se na ulicu, tatka ne pita, majku ne pita, vodi doma, posle 4 meseca, 5, rado da se vidimo, ona na jednu stranu, druga na drugu stranu. To je sve to što vi kad ljudi, taj najgolema krivica koja je deca. A deca više nema naviku da radi. Ne rabotim deca više. A vi imate dečenja i vnuci? Imamo vnuci, imamo. Zeta imamo, kerku, unučike imamo, paravnuci imamo. Imamo se. Da li je istina ova prikazna što je kaževa dede? Istina je kako ne. Što je porazlično od porano do сега? Еве, животот, каков е бил порано? Дали бил порано поубав или сега? Абе, за млади сега порно, а за нас стари не е порно. Млади си седи в башка. Наши доди в деца грota, работи в наши деца. Зет работи, керка работи. Унука си се отдаде, унук се ожени. И не иде добро с невесто и оставише се за 3-4 месеца. Той не чини. Не чини сак за млади, не чини. Оставляње много. Има в деца, остави все. И той не чини. Само, що да правиш? А ми стари гурамо. Деца не слушав, дойде. Они седив си тамо у град, ама дојде в работи в деца. Ви помагаат, не би сакале да живеат тука на село? Па не, тамо ги син, тамо ги куќа. Не може остави там доматин да дојде в дека. Дојде в работи и отидев. И тако е. На село сега ретко кој да живи. Ако погледате, свака куќа е старачка. Свака куќа е старачка. После като заменивам вика, дојдем унук мој, представимо да замени татка му тамо на куќу, так зет ќе дојде, керка ќе дојде, они да седи овдека, а ми од тамо овдека преко реку и здраво да се видимо. И толку ти е тој. Срđanка не чека тамо. Толку, свуда е тој. Некако не подноси. А и до негде деца се управо. Не може ја да гледам телевизор со снау, со сина и со унука. И унуку. Не могу да гледам. А нити они може да гледа па телевизор од нас. Они хоќе нешто друго, ми хоќемо нешто друго. Например, јас сега земам у телевизор, гледам емисију за село. Гледам биоградску емисију за село, знање и мање. Тој мене интересира. Тој не го интересира. Njega interesira некои филмови. Филмови ga интересира и филмови си гледа, а мене тој не ме интересира. Мислиш како ќе ја да гледам со сина, со снау филм, оно што не е потребно за мене за нас. И тако тој изгледа. Убаво е тоа што може да се видат и новоизградени куќи, што значи дека младите во селото остануваат. 3 куќи изградија тројцата највредни браќа во селото. Се занимаваат со градежништво, иако како што велат професијата ни најмалку не е лесна, доколку си вреден и сакаш да работиш, може убаво да живееш. Она што мене посебно ми остави впечаток е тоа што куќите на тројцата браќа беа во ист двор. Се чувствуваше позитивна енергија и слога. Јас сум Стефан Велковски од Табановце, имам 23 години, женета особа со едно дете. Така, слушнав дека имате епитет највредни 3 браќа во Табановце. Зошто е тоа така, највредни сте? Што работите и која е вашата професија? Нашата професија е, имamo завршено машински енергетски техничар за гасовод. Највредни сме во село затоа што сами се снаоѓаме, сами работиме, идеме и така, градивина работиме, земјоделство, сами се сналазиме. Што од градежниство работите? Објасните ми еве, една ваша работа. Еден ден работа. Еден ден сабале стануваш во 5, одиш на работа, од 7 се почињам и правиме куќи, згради, надоградби, се што постои градивински работи. Дали тоа е само во селото Бановце или и пошироко работите? Не, ние само работиме во Скопје, секој ден патуваме. Во нашето село нема работа, нема ништо. Кој како се снајде. И тоа е тоа. Дали се соочувате со некакви проблеми, ета? Проблеми има колку сакаш. Проблеми, снајди се и сам да работиш.
Женет сум, нема социјално, никој не дава ништо, нема. Слаба екзистенција. На погранично место сме тука, нема никакви запослувања. И сам снајди се да преживееш. Еве што највеќе ви недостига тука во село за да функционира се како што треба да се надомести? Па во нашето село фали пут, фали струја, фали вода, канализација, улично осветление нема, како прво, не смееш навече да излезеш. Од каде што да погледнеш се фали. Али најголем проблем е екзистенција за работа. Нема работа. И тоа е кој како ќе те викне така ќе одиш да работиш, за да преживеш. Табановци е живописно село, богато со шуми, вода, чешми. Поради тоа, градинарските производи на жителите од Табановца се особено популарни на пазарот. Во селото се простираат цветни ливади, убаво обработени лозја, овошни и житни насади. Најголем дел од пластениците се во Чивак и Сланиште. Причина е еколошки чистото земјиште, што ги прави тамошните производи поздрави од другите, за разлика од житните насади кои највеќе ги има во Киселица, Бара, Џобинка и во атарот на Бузино Мало. Табановци е село од разбиен тип, со околу 270 куќи. Старите кои што датираат од дамнешно време потсетуваат на богата историја која допира во далечното минато, а има и новоизградени. Преовладуваат белите фасади со кои селото целосно се открива. Селото Табановце со својата природна убавина и со значајно историско минато е пожелно да се посети. Неговите жители пак се радуваат на секој гостин и го пречекуваат домаќински и пријателски. Првиот дел од приказната за ова преубаво село ја завршуваме тука. Така, доколку немате каде, посетете го Табановце и уживајте во природните убавини и здравиот воздух.